Власта и опозицијата и по третата средба останаа на своите црвени линии за предлог законот за јавно обвинителство. Нови средби на работните групи премиерот Заев најавува за викендов. Продолжуваат разговорите. Верувам дека за време на викендот најдоцна ќе продолжи средбата помеѓу министерката за правда заедно со нејзиниот тим од владата со кој што се представени како владини представници со најголемата опозициона партија ВМРО-ДПМН. Верувам дека тука ќе имаме значителен исчекор за да понатаму ги очекуваме и другите позитивни исчекори и со новата пратеничка група на ВМРО-ДПМН и коалицијата, односно осумте пратеници, па понатаму и со Алијанса за албанците, со БЕСА, но и со другите представници во парламентот. Министерката за правда вели ако нема консензус со ВМРО-ДПМН, власта ќе направи напори да обезбеди двотретинско мнозинство. Во таа насока и синоќешната средба со независната осумка. Не е постигнат финален договор, но работиме и на постигнување на нивната согласност. Наш интерес е да имаме консензус во собранието, ако тоа не е возможно, ќе се оди со двотретинско мнозинство. Од независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН и посредбата остануваат на ставот дека овој закон треба да биде донесен со широк политички консензус. Американската амбасада и амбасадорот на Холандија денеска уште еднаш укажаа на важноста СЕО да продолжи да работи како независна институција. Холандскиот амбасадор вели владеачките партии и опозицијата имаат поделена одговорност во овој важен момент за евроинтеграциите на земјата. The Special Prosecutor's Office needs to maintain itself as an independent office under the Public Prosecutor's Office, but with independence to be able to prosecute high-level corruption and abuse of office, and to ensure that there's accountability for past and future such crimes. We feel very strongly about this and hope that that will be a part of the new law. And I would say that at this very particular moment, it is very much, I think, a kind of a shared responsibility of the government coalition, the two parties in the government coalition, and also the largest opposition party. Since it's obvious it's a two-thirds majority law, so I think at this point in time, I would very much hope to see that there is a kind of a shared responsibility and that all parties will take that responsibility in the coming days. Опозицијата подготвена да разговара, но и понатаму обстанува на своите ставови за статусот на СЕО. Остануваат сериозни разлики во толкувањето на содржината на целиот предлог закон за обвинителство. Покрај за суштината, СДСМ и ВМРО-ДПМН во конфликт и за тоа како е именувана државата во предлог амандманите. Социјалдемократите тврдат во амандманите на ВМРО-ДПМН секаде стои Република Северна Македонија. За власта ова е доказ за, како што велат, лажниот патриотизам на Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМН. Од ВМРО-ДПМН одговараат за наставот е исте Република Македонија. Товарот за промената на името паѓа на СДСМ и на власта на Заев, додека пак амандманите се правени согласно предлог текстот од законот на Министерството за правда.